Помалку трошоци, повеќе за тебе. Владата донесе одлука со која цените на училишниот прибор треба да се намалат во пресрет на новата школска година за најмалку 10% во трговијата на големо и за најмалку 15% во трговијата на мало. Попустот важи за сѐ, од тетратки, ранци, моливи, фломастери, лепила до калкулатори и ножици. Одлуката се однесува на периодот од 15 август до 15 септември 2025 година, а трговците се должни покрај новата намалена цена на производите да ја објават и старата цена која важела на 1.6.2025 година, која цена се зема како базична цена на која се утврдува намалувањето. Од владата велат дека ова е една од мерките со кои се штити животниот стандард. Треба јасно и видливо да истакнат плакат кој ќе содржи натпис „Помалку трошоци, повеќе за тебе“, како и натпис „Попуст на училишен прибор од најмалку 15%“. Пресметката што ја направи Алфа покажува дека за почеток на учебната година родителите треба да потрошат и до 100 евра за едно дете. Трошоците се поголеми ако тоа е прваче. Ранците сега се продаваат од 1000 до 3000 денари, тетратките чинат од 15 па до 100, гумите од 15 па до 50, а боите и фломастерите од 100 па нагоре. Кога ќе се собере, сумата и не е така мала. За разлика од претходните години, овој септември не би требало да има проблем ниту со учебниците. Министерството за образование веќе соопшти дека се обезбедени книги за сите деца и за сите оделенија, вклучително и за странските јазици.